Викторија Захариева од Кочани е во конкуренција за победник на онлајн натпреварот „Ново име“, што во целост го реализираат компаниите ХТЛ Македонија и брендовите членки на групацијата Новоматик. „Ново име“ е нов проект со желба да се поддржат и охрабрат младите од Македонија да го претстават својот талент и да добијат поддршка за негово унапредување во вредност од 2500 евра. Захариева се претставува со свое видео на натпреварот со свирење на гитара и се бори за освојување на првото место. Доколку ја добие наградата од 2500 евра, половина од парите ќе ги донира во хуманитарни цели за помош на Славица Димитрова од Кочани. Затоа, оваа млада и талентирана музичарка од Кочани бара поддршка од граѓаните за давање глас на линкот на Викторија со претходно најавување. Овој натпревар е реализиран со цел младите од Македонија да си го покажат својот талент. Затоа ќе ве замолам за глас. Доколку ја освојам оваа награда, пола од неа ќе ја донирам на Славица Димитрова, а наградата е 2500 евра. Ајде сите заедно да гласаме и наградата од државата да дојде во нашиот град Кочани. Гласањето завршува на 30 јуни на полноќ, така што веќе на 1 јули ќе се знае победникот кој ќе ја освои титулата „Ново име во Македонија“. Инаку, Викторија Захариева е млада и талентирана музичарка која љубовта кон гитарата ја пројавува од мали нозе, од својата 5-годишна возраст. Завршува гитара во Основното музичко училиште „Ристо Јуруков“ во класата на професорот Зоран Христов и солфеж и теорија кај професорот Љупчо Георгиев. Своето понатамошно образование планира да го продолжи во Државниот музички училишен центар „Сергеј Михајлов“ во Штип.